Blagoveštenje na presveta Bogorodica Blagovec. Koga presveta Deva navrši 11 godini od prestojovanjeto i služenjeto pri Jerusalimskiot hram i 14 godini od svojeto rađanje, odnosno koga stapi vo 15. godina od svojo život, свештениците и сопштија дека според законот таа повеќе не може да остане при храмот, туку треба да се вери и да стапи во брак. Но на големо изненадување на сите свештеници, пресветата Дева им одговори дека му се посветила на Бога и дека сака да остане девојка до смртта. Тогаш, по промисла Божја, првосвештеникот Захари, таткото на Свети Јован Крстител, во договор со останатите свештеници, собра 12 безжени мажи од племето Давидово, за на еден од нив да му ја доверат Дева Марија да се грижи за неа и да го чува незиното дејство. И беше свршена за стариот Јосиф од Назарет, кој беше сродник. Во домот Јосифов, пресветата Дева продолжи да живее исто како и во храмот Соломонов, минувајќи го времето во читање на Светото Писмо, во молитви, во богоразмислување, во пост и рачна работа. Речи си, никогаш не излегуваше од дома, ниту пак се интересираше за светските работи и случувања. Многу малку зборуваше, и тоа никогаш без посебна потреба. Најчесто обштела дома со двете ќерки Јосифови. Кога се наврши времето, проречено од пророкот Данил, и кога Бог благоволи да го исполни своето ветување дадено на паднатиот Адам и пророците, се јави великиот архангел Гаврил во одајата на пресветата Богородица. И тоа, како што пишуваат некои свети писатели, токму во моментот кога таа ја држела отворена книгата на пророк Исаија и размислувала за неговото големо пророштво. Ете, девојка ќе зачне и ќе роди син. Исаија, 7 глава, 14 стих. И се јави Гаврил во архангелска светлост и рече: Радувај се, благодатна, Господ е со тебе, благословена си ти меѓу жените. И останатото, поред како што е напишано во Евангелието на Божествениот Лука. Лука, 1 глава, 26 до 38 стих. Со ова архангелска благовест и со слегувањето на Светиот Дух на пречистата Дева, отпочнува спасението на луѓето и обновувањето на сета твар. Историјата на Новиот Завет ја отворил архангел Гаврил со зборовите: Радувај се, благодатна, означувајќи со тоа дека Новиот Завет ќе значи радост за луѓето и за сите створени твари. Оттука и благовештението се смета за голем и многу радосен празник. Пресвета Богородице, по Твоите молитви помилуй не и спаси не. Амин.